Сојузот на синдикатите и Конфедерацијата на синдикални организации за 1 мај организира протести. Се надеваа дека работниците на место на скара ќе бидат на улица во главниот град со цел да испратат пораки до властите дека мора да се почитуваат работничките права и дека платите мора да се зголемат. Едно од барањата воедно ќе биде враќање на трошоците за храна и превоз, нешто што беше укинато уште во 2009 година од тогашната власт. Иако сме во предизборен период, па одредени работници имаат притисок од одредени партии, сепак синдикалците очекуваат сите да излезат на протест на 1 мај. Со протестите кои ги организиравме, рамо до рамо стоеа работници без плата од една, од друга и од трета политичка опција. Тие луѓе дојдоа кај раководствата на нивните институции да побараат плата, раководства поставени од политиката. Ние бираме како работници кои ќе ја води државата. Меѓутоа, не бираме кој ќе биде директор на предпријатието, не бираме кој ќе биде министер. Ние ги бираме пратениците во собранието. Потоа тие бираат на така. Ние не ги стававме да бидат директори, да им доцнат по 3 месеци плата на вработените во Македонски шуми. Исто така во водостопанство да ја остават касата со 0 денари на сметка за да не може понатаму да се исплаќа плата на вработените. Во Македонија состојбата е сериозна. Голем број на работно способни граѓани заминуваат од државата, а тоа според Ристески од Конфедерацијата на синдикални организации ќе ги примора работодавачите повеќе да го почитуваат работникот. Донесоа одлука да се увезуваат работници. Да, имаме недостаток. За жал, ние се шалиме со колегата и тие што доаѓаат, гледате, читаме од вас медиумите, ги снемало. Од Непал биле работници или работнички отишле, па ние на шала викаме, па изгледа отишле во Индија или во Пакистан да им кажат дека е добро да ги додојдат сите, или се изгубиле по митинзиве, или не знам кај се изгубиле. Шалата на страна, изгледа тие кога дошле овдека, кога виделе, мислеле сам овдека има живот, кога земале колку плата, кога виделе што има станува, како има станува, избегале одма. Сериозна е работата. На протестот ќе бидат упатени барања до новата власт, кои да ја формира, во првите 100 дена да ги реализира нивните барања, а тоа е минималната плата да биде во висина од 450 евра, но и да се вратат трошоците за храна и превоз. Во Македонија се покажа дека има пари за се, само не се правилно распоредени. Очигледно тој што ги распоредува парите треба малку повеќе да удри главата.